Δώστε δε στο σνήμερ. Δώστε σνήμερ. Δώστε μου από μέρη. Δώστε σνήμερ. Μπράβο ανέκτη τότε. Δώστε. Τσέκαι πολλά το σνήμα. Δώστε δέτσα. Главните кажа. Да научам добро. Добро. Ето ви. А, ето ви ќе мога да ги мокате за мене. Како? Ова е мојот закон. Ти си нас беше мој. Не баш ише правда. Дај му таа вода од тука. Ромеше и мало. Ти си ромеше. Дидон. А се Мора се збориш, збориш. Џидар. Али добро месеш, Мик. Добро месеш. Слуше. Кафале ти не се не вари добро. Добро месеш. Ова е полу лут. Не што мога. Пази овој пес овој пес скочи кај врма. Кој те од воле. Кај веќе ќе ги снимаш таму во соба. А може да фати јо минути во соба. Не, ова нормално. Мала ви вета. Кој ќе биде? Кој тоа? Бор. Рабу. Не, не, луто не би морал. Веќе таму. Добро. Лојца узи пробој. Че васи главни инспектор. Не, мало веќе. Така мајкум нека потроши некој некој фирми за нас. Не мој да Е, така. Не мој ќе ми го стај пешки. Зрзе. Зрзе овде. Жито промет радите ви. Жито промет, да. Така, час. Ти се бора. Заузи, де ми нож. Иначе како иде посол? Колку пеште дневно хлеба? Па печемо до 10-12 хиляди. А колку сечете? А сечемо 300, 400. Колку произведете? А ја реков И се сте колку и производите, ја? Да. Колку е тежак на хлеба? Па 750 грама. По кој цени тоа? По 50 динара. 50 динара, така. 500 динара за нови. И кај Илија сватба? Па, Илија, ева. Колку кафе трошите дневно? Ха, трошимо по 300-400 кафе. По 300-400 кафе. Пошто кошта на кафе? Прај, кадо. Прај, кадо. Пала, пала со стрепо. Тоа што е право кафе. А има нешто да муцнете? Има и да муцнете. Што има? Што се најво 5 кила се потрошило кафе? Свакан час, свакан час. Дај му едно шише. Дај му едно шише. Дам ти ја, дај му едно шише, нека муцне кавеќе. Кавеќе, али има, има, еве. Има и дај. Бери чатвор се ни давај, шиши на нарамче, на здраве, рамче. Ај, живени. Ај, живени. Кому ја, Ерлија? Има, има и каве, има. Да, да, да. Ова, не е на Дали имаш санитарне кавеќе? Санитарне кавеќе. Не, не чујете. Заузе сум. Чему изгоре каве? Чему загоре? Puno, bilo puno. Slatka je, slatka je. Samo snimaj ti ova, znaš kako propada je. Ej, mladi u Frankfurt, na maj. Dobre, dobre, dobro. Ovo je bratska Santos kafa je. Bratu mi daje. Bratce, bratce, nema kreće. Thank you.
do ovde, taj do ovde, onda svi idite napred tamo. Hajde, hajde, hajde. Ej, ej. Brzo, osvrdo. Šta nam nosi čakli? Ej, Vaša! Kaži brz, boli. Ej, ti nogo će padu, veće.